Дали Гоце Делчев ке стане бугарин роден во географската област Македонија? Подготвен ли е Заев да направи уште отстапки за да ги задоволи бугарските барања? Ова сценарио е реалност пред пратеникот на ВМРО ДПМН Антонио Милошовски. Повикувајќи се на дипломатски извори од МНР, Милошовски вели дека последниот предлог на официјална Софија е дека премиерите Заев и Борисов за време на предвидената средба на 11 ноември во Бугарија би требало се согласат за нова дефиниција околу тоа што бил Гоце Делчев. Гоце Делчев е македонец во регионална смисла на зборот, но во смисла на народно-етничка припадност Гоце Делчев е бугарин, роден во географска област Македонија. Оваа дефиниција потоа би се применила и на многу други историски личности, како Даме Груев, Никола Карев, Ѓорче Петров, Панко Брашнаров, Киро Глигоров и други. Дека Бугарија оценува Македонија да се откаже од својата историја, односно се откаже од своето постоење пред 1945 година, потврди поранешниот бугарски амбасадор во државава Александар Јорданов. Според него Линденското востание од 1903 година е настан во бугарската историја, во битието на бугарите кои живееле на тие простори. За денешните македонци кои тврдат дека не се бугари, тоа нема врска. Фактот што дел од востанието избувна на територијата каде што сега живеат, не го прави нивен настан. Архивските документи, како и старите весници, говорат дека нашите сонародници биле убавени и тероризирани од безродници. Тоа биле главно комунисти и србомани. Денешните македонци постепено ќе ја научат таа вистина. Дека македонската влада е подготвена на сериозни отстапки, предупреди лидерот на опозицијата Христијан Мицковски. Тој вели дека Заев уште во 2016 година, пред да доде на власт, ветел дека ќе го промени уставот на Македонија. Според него резултат на овие ветувања е бугарскиот меморандум, каде се оспоруваат македонскиот јазик и нација 1945 година. Околу ваквите тврдења на Мицковски од Бугарија не демантираат. На прашање на Алфа од бугарското МНР кажаат дека не сакале да коментираат, а конкретен одговор не дава ни Заев, не сакал да наштети на процесот, велејќи дека владата правела се за заштита на нашите интереси, но водела сметка и за бугарските. Инаку премиерот како да почна да подготва терен за отстапките кон Бугарија, македонскиот херој Гоце Делчев за Заев стана заеднички. Одличен мегдан е нашиот историски заеднички јунак Гоце Делчев. Да го немаше Гоце, требаше да го измислиме за да биде мост на пријателство помеѓу двете земји. Според Милошовски, токму подготвеноста за вакви сериозни отстапки е една од причините зошто Заев одбива собраниска и политичко-лидерска дебата околу националните позиции на Македонија во однос на Бугарија.